Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите говедска салата на холандски начин. Прво, месото го сечкаме на парчиња. Исечканото месо го ставаме во тенџере со вода. Тенџерето го ставаме на оган за да се вари месото. Во друго тенџере налеваме вода и истото го ставаме на работната маса. Киселите краставички ситно ги сечкаме. Исечканите краставички ги собираме во сад. Ја сечкаме и главицата кромид. Исечканиот кромид го ставаме во тенџерето со вода на работната маса. Потоа на парчиња го сечкаме коренот од целер. И исечканиот целер го ставаме во тенџерето. Тенџерето го ставаме на оган. Во тенџерето со месо го додаваме црниот пипер во зрно. Ги додаваме и ловоровите листови и посолуваме. Потоа ги сечкаме листовите од целер. И нив ги додаваме во тенџерето со месото на оган. Додаваме и гранчиња француски макдонос. Од оган го тргаме тенџерето со кромид и корен од целер и ги плакнеме со вода во цедалка. Потоа кромидот и коренот од целер ги враќаме во тенџерето. И тенџерето со месо го тргаме од оган и го плакнеме со вода во цедалка. Оставаме месото да се исцеди. Во поголем длабок сад го ставаме кромидот и целерот. Потоа го додаваме месото. Ги вадиме листовите лорбер и листовите целер. Потоа во садот ги додаваме мајонезот, павлаката и исечканите краставички. Макдоносот ситно го сечкаме и го додаваме во садот. Го додаваме и сенфот. Посолуваме и зачинуваме со мелен црн пипер. Додаваме масло за јадење и промешуваме за да добиеме еднолична смеса. На чинијата за сервирање ставаме листови зелена салата. Врз листовите зелена салата ставаме од говедската салата на холандски начин. Украсуваме со гранчиња француски макдонос. Потребно време за подготовка на ова предјадење е 30-ина минути. Добар апетит!